Победата е чиста како солза, рече лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски ноќеска на плоштадот Македонија, каде со приврзаниците ја славеа победата, ја спореди со победа во боксерски меч. Во боксот, ако се загуби на поени, можда и може некој да рече, па судијата вака, судијата ме прекина, не прекина, не виде, не кажа и така натаму. Меѓутоа, ако загубите со класичен нокаут, со класичен директ и паѓање на патос, и не може да застанете, а во боксот зборувам. Како што се овие 181 000 граѓани разлика. Како може судијата да ви биде крив? Како може друг да биде виновен, освен самиот тој што ја загубил борбата? Претседателот Иванов, кој освои уште еден мандат, рече дека изборите поминале мирно во фер и демократска атмосфера. Покажавме како треба да се работи. Само со многу труд и посветеност се постигнуваат резултати, истакна Иванов на прославата. Покажавме дека во Македонија со негативни кампањи, со црни кампањи, не се добива доверба на граѓаните. Кога имате дела, граѓаните по делата ве препознаваат. И затоа се што работевме, работевме за сите граѓани на Република Македонија. И граѓаните тоа го препознаа и затоа повторно ни ја дадоа својата доверба. Крајот на прославата симпатизерите и приврзаници на ВМРО-ДПМНЕ ја дочекаа со огномет, а премиерот заради дождливото време малку се подлизна на скалите кога се симнуваше од бината. Сепак неговото обезбедување на време реагираше и го задржаа пред да се најде на земја.